dragi naši ученици, родители, вработени и пријатели на нашето училище. Силна е пораката со која нашето училище ова учебна година ги реализираше планираните приоритети од годишната програма, чија мисија е училиште со разбирање на учениците импулс за успешна средина. Наша цел е да градиме современо, иновативно и отворено училиште за промени и развој, кој ќе може да одговори на современото општество. Ги зајакнуваме и професионалните компетенции на наставниците со цел постојано напредување во воспитно-образовниот процес. Сакаме добро опремено и хортикултурно уредено училиште, во кое ќе се применува современа образовна технологија и креативна настава. Училиште во кое учениците ќе развиваат еколошка свест за чиста и здрава средина и ќе стекнуваат трајни и функционални знаења и вештини со надминување на предрасудите и стереотипите. Ученици кои ќе се воспитуваат во духот на разбирањето, соработката и секако на преодолувачкиот дух, кој се вистинскиот пат кон успех. 50 години постоење е сериозна бројка во која младоста и зрелоста се обединуваат за успешно и просперитетно училиште, за постигнување на резултати како производ на стекнати знања и искуства од многу генерации на највисоко ниво. Почитувани колеги, стручни служби и сите вработени во нашето училиште, драги наши ученици, вие сте хероите на ова општество. Во овие бурни времиња, затоа што со својот труд, посветеност, креативност и емпатија, докажавте дека образованието е најмоќното оружје што може да го потребите за да го промените светот. Нашата мисија ја реализираме за да станеме училиште со современ образовен процес кој нуди поддршка на детските права и мултикултурализмот, инклузивноста, ефективноста, здравјето, сигурноста и безбедноста. Заеднички се движиме кон реализирање на нашата визија да создадеме ефективно и модерно училиште во кој ученикот и неговите потреби ќе бидат во центарот, преку интерактивна соработка меѓу учениците, наставниците и родителите. И понатаму ќе го негуваме меѓусебното почитување и толеранција и ќе градиме взаимна доверба и почит. Се гордеам што како директор на ово училиште денес ја имам честа ова учебна година да ја пометиме по крајот на пандемијата. По повторното враќање на учениците во училиштето, но и по многу успеси и предизвици, кои ги надминавме со меѓусебно почитување и толеранција и се надевам дека и понатаму ќе градиме взаимна доверба и почит. Ова учебна година ја започнав со најуспешниот тим, вистинските ентузијасти од наставници и ученици и следбеници на успешните генерации кои денес се пример за сите нас. Тоа се ученици и наставници кои се којдемо и несебично даваат дел од себе за колективниот успех и ја докажуваат светоста на учителската професија. На сите нив искрено им се заблагодарувам. По повод патрониот празник на нашето училиште, посебна чест и задоволство ми е како директор да ви посетам благопријатни моменти со нашата културно-уметничка програма, која со голема љубов и посветеност ја подготвија нашите стручни активи во училиштето. Нека ни е честит и вековит патронот на нашето училиште. Благодарам.